помина повеќе од една година од преземањето на локалната власт на СДСМ на чело со градоначалникот Маријан Јанев. Во исчекување да излезе и да даде отчет за работењето на општината во изминатиот период. Граѓаните на нашата општина не слушнаа ниту збор. Се она што го ветуваа во изборите нема реализација на ниту еден проект. Затоа ние, советниците од ВМРО ДПМН, решиме, драги сограѓани, да ви ги кажеме проектите. Највидлив проект кој го реализираа досега е набавка на нов автомобил, за да може градоначалникот уште повеќе да шета. На секое негово појавување зборува за задолжена општина, а има пари да купи нов автомобил. Дали тоа им го ветивте на граѓаните во предизборниот период? Парите на граѓаните не само што ги трошите за автомобил, ги трошите и за партиски семени вработувања. Дали така го донесовте животот во Община Василево? Животот што го ветивте на граѓаните, но најверојатно сте мислели на животот за себе и вашите близки. Зградата на Община Василево стана претесна за сите вас. Ги продадовте националните интереси на нашата Македонија. Ги изманипулиравте граѓаните и сега продолжувате да го лажете народот. Но ние не застануваме тука. ВМРО ДПМН будно ги следи сите ваши постапки и заедно со граѓаните ги следиме вашите нереализирани проекти.